Не, не, нема гајле. А, окей, можеме така? ВМРО Народна партија денес во Јанче има редовна средба на шестата изборна единица. Значи, на оваа регионална средба, тука во Јанче, ќе ги договараме нашите активности за претстојните предвремени парламентарни избори. Она што го најавивме 2009 година со нашиот настап на локалните избори, дека ВМРО Народна партија е решена цврсто да се врати на македонската политичка сцена, веруваме дека ќе го потврдиме на претстојните парламентарни избори. Она што можам да го кажам и да им го гарантирам на македонските граѓани кои се овде во шестата изборна единица е тоа дека ВМРО Народна партија, според анализите и анкетите кои ги имаме направено, во шестата изборна единица сигурно може да смета на еден пратеник. Така да ВМРО Народна партија слободно може да констатира дека граѓаните од овој дел на Република Македонија своја артикулација ќе имаат и во македонскиот парламент преку свој пратеник од шестата изборна единица. Значи, активностите се во тек, како партија се подготвуваме за настап и уверени сме дека следната влада ќе биде токму составена од претставници и на ВМРО Народна партија, меѓутоа, она што сакаме посебно да го потенцираме во ова максимално исполаризирано време помеѓу двата партиско-политички блока, предводени од едната страна ВМРО ДПМНЕ, од другата страна Социјалдемократскиот сојуз, дека потребна е една политичка структура која ќе биде баланс и гарант на демократијата, а ние веруваме дека тоа ќе биде токму ВМРО Народна партија. Значи, со нашата партиципација во македонската влада, со нашето учество во македонското собрание со свои пратеници, јасно сакаме да укажеме дека нашата работа, нашиот труд и нашата визија која сите граѓани на Република Македонија може да препознаат преку делата на оние членови кои се во нашата партија, пред се преку нашиот почитен претседател и лидер господинот Љупчо Георгиевски, дека сето тоа може да го приметат во нашата работа, меѓутоа да сметат на такви активности и во наредниот период, односно во следната македонска влада и следниот македонски парламент. Би сакал да упатам уште една порака до македонските граѓани, а тоа е дека на 20 март оваа година ВМРО Народна партија ќе одржи годишна конференција во Скопје, во Македонската опера и балет, каде што на некој начин нашите партиски политички ставови ќе бидат официјализирани и ќе биде испратена клучната порака за тоа што македонските граѓани ќе може да очекуваат токму од ВМРО Народна партија во наредниот период. Конкретно, кога ќе започнете со посериозни подготовки за претстојните избори? Значи, ние веќе започнавме со сериозни подготовки за претстојните парламентарни избори. Познато е дека сме првата политичка партија која формираше национален изборен штаб. Утре, значи, имаме редовна седница на извршниот комитет, на која седница ВМРО Народна партија ќе ги додефинира своите работи, а во текот на наредната недела и официјално ќе го објавиме и составот на Националниот изборен штаб или попознато како Републички изборен штаб. После тоа следи пополнување на регионалните изборни штабови, а општинските комитети на ВМРО Народна партија веќе преминуваат во функција на општински изборни штабови. Така да се работи на партиската програма за настап на следните парламентарни избори и верувам дека во наредните денови, заклучно до овој 20 март, комплетно ВМРО Народна партија ќе затвори целата, нели, организациска поставеност во делот на изборниот штаб, како на државно, така на регионално и на општинско ниво, а и главните темели на нашата партиска програма за настап на овие парламентарни избори во еден дел ќе биде промовирани на 20 март на нашата годишна конференција.